кога ќе влезам во археолошкиот музеј имам посебни чувства затоа што допир со антиката, со историјата, со се она што се артефакти што ја покажуваат и некако се чувствувам горда македонка. Ќе разговарам како што најави Јована со виш кустос за доцна антика Радомир Ивановиќ. Добро утро. Еве зад нас едно истражување Стакина чешма Валандовско, некако нешто што можеме да издвоиме, еден луксузен локалитет за домување. Апсолутно, добро дојдовте во нашиот музеј. Така е, Стакина чешма представува еден од според мене најубавите локалитети во нашата држава, бидејќи она што го истражуваме на Стакина чешма се работи за луксузната студентичка палата, која што е досега над некои 700 квадрати, отклучно 500 квадрати од оваа палата се под мозаични подови. Но мозаичните подови не се единствената работа која што е, да кажеме, луксузна во оваа палата. Тука имаме цел систем за вода кој што имал различни функции. Значи имаме фонтана за вода, имаме базенче, имаме цистерна за вода, ѕидовите биле декорирани со фреско декорација, со штуко декорација, со мермерни плочки, така натака. Сите тие работи укажуваат на тоа дека овој локалитет, односно оваа палата припаѓала на некој голем великодостоинственик од 4-тиот век од нашата ера. Токму тоа сакав да кажам и пред да зборуваме кажавте во тоа време во 4-тиот век, значи претходник на средниот век, еден ваков луксуз на наши простори, навистина мене лично ми е убаво чувството. Меѓутоа овие истражувања и се она што ќе го донесете во археолошкиот музеј, кога ќе имаме шанси да погледнеме нешто од ова? Дел од нодите од истражувањата на Стакина чешма се веќе уклучени во постојаната поставка на нашиот музеј, но со секое истражување имаме дополнителни наоди кои што подоцна треба да бидат дел од конзервација пред да бидат изложени во самиот музеј. Покрај другите работи кои што движниот материјал кој што го носиме од самиот локалитет, работа која што е за споделување е тоа дека покрај палата во Стакина чешма имаме уште најмалку 3 или 4 ваков тип на објекти во Валандово и сме во фаза, за жал тие другите палати се на приватно земјиште. Сега сме во процес еден од музеиците кои што се на приватно земјиште да биде дислоциран од самата локација, бидејќи како што кажав се наоѓа на приватно земјиште, и да биде конзервиран и изложен во нашиот музеј, што ќе биде програмата на археолошкиот музеј и меѓународно се подготвувате за една, морам да кажам, голема изложба која што се одржи во Будимпешта во Унгарија, меѓутоа учествувате со едно грандиозно дело. Така е, значи колегите од Унгарија ќе организираат голема изложба, темата е доцната антика и ние ќе учествуваме со еден еден ексклузивен гроб од 80 кој што е најден во 80-тите години. Значи и тој гроб припаѓал на некој важен човек од доцната антика, бидејќи сите наоди кои што се најдени таму се уникатни, да кажам, и е пребогат гроб. Така што колегите од Унгарија не замолија и ние да се приклучиме кон нивната изложба и со гробот од Таранеш, Дебарско, со наодите од гробот, ќе бидеме учесници на таа голема изложба кај нив. Изложбата кај нив ќе трае подолго време или како? Изложбата ќе трае 6 месеци, ќе биде отворена на 22 јануари, значи негде таму до јули месец ќе биде отворена во Унгарија, пошто сите тие наоди се враќаат нормално кај нас. Навистина, доста сте активни и мене ми е особено драго што еве се наоѓаме пред оние последни истражувања кои што навистина почнати се 80-тите, мислам дека во континуитет траат. Локалитетот е пронајден во 70-тите години при урбаниот развој на Валандово во тоа време, при поставување на канализација, оштетени се дел од мазиците, после доаѓаат колеги кои што вршат заштитни археолошки истражувања, тогаш првпат се дознаа за локалитетот. Систематски археолошки истражувања почнуваат од 87 година и траат до ден денеска. Еве оваа година само што завршуваме со кампањата и исто за споделување дека проектот веќе станува меѓународен, односно кон проектот се приклучува Универзитетот Никола Коперник од Торунј, Полска, и сакаме да го развиеме овој проект за да можеме поголема површина да покриеме, повеќе аспекти од самото истражување, лабораториски анализи и така натака. Значи се развива проектот во нешто многу големо и за археолошкиот музеј и за град Валандово секако.
Ви посакувам успешна работа и досега, навистина честитки за се она што го имате откриено, што го имате работено на терен. Ние нема да застанеме тука, ќе дојдеме повторно, бидејќи навистина има Македонија со што да се пофали кога се однесува за археологијата. Ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас.